Ако добро ве разбрав, нема да има расправа по амандманот, туку одма за одлуката да дискутирам во ред. Ако така, што значи амандманот не е прифатен, што мене особено ми е жал, бидејќи овој амандман го поднесовме со цел да се дополни програмата за користење на услугата на повластен паркинг за лицата со попреченост, истата да биде дополнета со лицата со аутизам и лицата со Даунов синдром. Мене ми е многу жал што 4 години алармирам од оваа говорница дека оваа програма мора да претрпи измени и правевме напор како советничка група да се направат измените, меѓутоа до сега се немаше слух, бидејќи праксата беше програмите да се носат истата седница со буџетот и секогаш амандманите според администрацијата не беа технички исправни. Еве гледаме дека и сега таа пракса продолжува, па требало не знам да се предвидат средства во буџетот, па прво буџетот, па програмата, секогаш се наоѓаше некој изговор, меѓутоа верувајте дека на лицата со аутизам и со Даунов синдром не ми е до изговори, бидејќи како што напишав и во образложението на самиот амандман, фондот за здравствено осигурување многу малку од услугите ги рефундира или воопшто не ги рефундира. Родителите кои што имаат деца со аутизам и со Даунов синдром, покрај тоа што мораат да плаќаат за приватни услуги за кои каде што ги носат нивните деца, дали е тоа за дефектолог или за други стручни лица кои што им помагаат во регулирањето на и лекувањето на здравствената состојба на нивните деца, се приморани и да плаќаат и дополнителен паркинг, а верувајте, некои од тие родители ги користат овие паркинг услуги секојдневно, што верувам дека е сериозен издаток за нивната финансиска состојба. И од тие причини го поднесовме овој амандман, меѓутоа еве за жал не е усвоен и повторно ќе си бидат истата паркинг, тоест истата програма за повластен паркинг која што со години се носи. Многу ми е жал затоа што токму советничката група на ВМРО-ДПМН минатите избори победи советување за бесплатен паркинг за сите, а сега гледаме дека не можеме да обезбедиме ниту бесплатен паркинг за лицата со аутизам и со Даунов синдром. Она што особено ме иритира е што на оваа седница токму по иницијатива на советничката група на ВМРО-ДПМН сите едногласно овој совет донесовме одлука да се ослободат од паркинг сите лица со попреченост кои што не доаѓаат од Скопје, кои што не живеат во Скопје, туку доаѓаат во Скопје исклучиво за да ги обавуваат своите здравствени услуги. Сега гледаме дека во програмата тоа не е така. Сте нашле некое магично решение да стои дека важи само за оние лица кои што не сте жители на градот Скопје, меѓутоа имаат одредена недвижност, одредено жителство во градот Скопје, само за нив важи, меѓутоа оние граѓани кои што се со попреченост и кои што немаат жителство на градот Скопје и доаѓаат секојдневно или без разлика колку пати неделно или месечно да извршуваат услугата на лекување во градот Скопје, повторно се приморани да плаќаат за паркинг во градот Скопје, што повторно, многу ми е жал што ќе го споменам, не знам по кој пат денеска, укажува на тоа дека се прави само еден обичен пиар, меѓутоа суштински решенија нема. Колешке, бидејќи сум правник, еве да ви кажам дека не е вистина, дека се технички неисправни. Точно е дека амандманот е поднесен на програмата, бидејќи дејноста, тоест областа која што ја менуваме, се наоѓа во програмата. Што се одржи одлуката? Одлуката е една реченица, дека се усвојува програмата, а ние правиме измени во програмата. Така, како јас да направам поинаков амандман на одлуката, ако според вас тоа не е технички исправно, кога одлуката стои дека овој совет треба да усвои програмата, а програмата точно дека ја усвојува управниот одбор на предпријатието. Меѓутоа, деловникот на град Скопје мене како советник ми дава право да поднесувам и амандмани и иницијативи. Како јас како советник можам поинаку да делувам ако не поднесам амандман на програмата, на одлуката не можам, затоа што не е опфатена содржината. Така да, еве кажете ми, со ова технички неисправен, вие мене како советник ми го искратувате правото јас амандмански да делувам во програмата. Како поинаку можам да го направам? Ајде еве да речеме, ако овој бил неисправен во однос на децата со аутизам, лицата со аутизам и со Даунов синдром, помина одлука тука за лицата кои што се надвор од Скопје
и беше усвоена на овој совет, а сега тоа не е содржано во таа одлука. Зошто не го продолжите континуитетот што веќе бил за одлука што веќе била донесена на советот? Значи се враќаме чекор наназад. И престанете со изговори, ја не знам вие од која комисија сте тука, требаше од службите да го кажат тоа и требаше да го кажете пред говорот да го земам ја за амандманот, а не отпосле да кажувате дека е технички нисправен, што апсолутно не е точно. Како исход од оваа дискусија, значи согласни сме сите дека треба да претрпе измени правилникот, па од тука предлагам и така треба да добиеме пауза за да ги разгледаме другите одлуки кои што ни стигнаа на оваа седница, службите да изготват заклучок кој што ќе го донесеме, ќе го упатиме за и на управен одбор и се што е потребно да можеме одма наредната седница да ги донесеме соодветните измени. Почитуван градоначалник, ние ќе дадеме поддршка како и да и за оваа точка и за наредната. Значи не сакаме ние останатите лица со попреченост со останатите диагнози да останат без повластено паркирање или повластен превоз. Даваме поддршка континуирано изминативе 4 години, меѓутоа сметаме дека навистина треба да се прошири лицата со одредени диагнози кои што не се опфатени и затоа ги поднесуваме амандманите и на секогаш ќе даваме поддршка за вакви точки. Благодарам. Добро, пред да гласаме, Советот пронајде механизам со кој што ќе го реши прашањето и ќе донесе заклучок да се измени правилникот со кој што се вклучуваат сите лица во овој список. Предлог одлуката за давање согласност на програмата за повластено користење на паркинг услуги на јавните паркиралишта и јавните површини наменети за паркирање со кои стопанисува ЈП Градски паркинг Скопје од страна на лица со попреченост за 2026 година, надополнета со заклучок за измена и дополнување на програмата со соодветните категории, ја ставам на гласање. Кој е за, ве молам?